Dobar dan, počuvane dame i gospoda. Evo dojde vreme za ušte jedna emisija Vozenje so Vučić. Останете на 1TV, бидејќи сега следуваат рекламите, нашите помагатели. Јас да се подготвам и ведно се враќам, почнуваме, бидете тука! Ви го представувам Диаврон 600, најбараниот додаток во Искрана кој направи вистинска револуција низ македонските аптеки. Специализиран е за диабетичари, а допренесува за разградување на шекерите во крвта. Помага за нормална циркулација и при отежното движење, за одржување на нормалната функција на нервниот систем, како и намалување на чувство на замор и слабост. Моето брашно, веќе неколку години со нас, најквалитетното брашно во Македонија. Елит кафе да се ги поздравам со најголемата наградна игра во Македонија. Секоја втора кесичка е добитна, доделуваат многу награди, меѓу кои апарати за домакинство и бела техника. Савана Турс, туристичка агенција на која најмногу ја верувате, ве наградува со ваучери во вредност од 5000 денари. Тонус Леб, леб на еднината. Тонус е леб без брашно, идеален за здрава исхрана, погоден за луѓе со нарушено здравје, за болните од диабетес и анемија. Еве сме на почеток на нашата втора емисија и како што е ред да се ги представам повторно нашите пријатели спонзори. Диаврон, најпродаваното нешто а во врска со шекерната болест, едно на ден, да немате пецкање во рацете, грчење на прстите, кога пешачите да не се заморувате, да немате бодежи во мускулите, крвотокот да е таков како што треба, циркулацијата. Тоа е се во ова фамозно кутивче од Диаврон, нашите генерални спонзори, едно на ден. Потоа, јаболкото е тука, јаболкото од Повардарија или од Swiss Lion, најново нешто, 3 литарско пакување, чисто јаболко, као да е во блендер стајана јаболката и веднаш ја пиете, еве тоа е такво. Матен сок, имаат и уште 2-3 вида на сокчиња. И ова другото што го догледате, исто тоа е нов производ, овие бомбончињева тука што се чоколадирани и од бело чоколадо и од темно чоколадо. Еден голем поздрав до Тонус, моите драги пријатели. Потоа Пролом вода, вода која највеќе се бара во моментот во Македонија. Пролом вода, драги мои, ниско минерална, високо алкална бикарбонатна вода. Минералниот состав им одговара на сите категории потрошувачи, значи на деца, бремени жени, возрастни, спортисти. Пиењето Пролом вода благотворно делува на болестите, внимавајте, бубрези, на уринарниот тракт и на што уште не, болестите на органите за варење, да не ги заборавам исто така. Уживајте во пиењето на Пролом вода. Јас лично си ја обожавам и е најпродавана вода во Македонија. Од сите можни води, природно, нормално. И со моите драги пријатели пиеме водичка и во емисијата, а и делиме на моите драги колеги што се во нашата емисија. Така да и денеска истото ќе се случи. Голем поздрав до Кадино, моето брашно. И тоа е тоа што се однесува до нашите спонзори. Почнуваме со вториот дел и повторно со Љупчо. Љупчо, направивме пауза 5 минути. Одлично. Меѓутоа, втор ден. Втора епизода. Втора епизода. Ако можат оние по 200 да прават, зошто? Зошто па да ние не? Како тераме овака и 4 малку ни се, ама ајде. Да не претераме. Да не претераме, да. После некое време пак ќе направиме. Љупчо, отиде во војска, каде служиш во војска? Војска, а и тоа е интересно. Подгорица. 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 И таму имаме еден многу убав живот, имаше една група, Макадам се сеќаваш? Како не се сеќаваш? Макадам, добри музичари. Једен Мирсад Серхатлич, гитара свиреше. Кај него секој викенд бев дома кај него на ручек. А после неколку месеци од таа обука што е редовна, не можев да му избегам тогаш, одам во домот на армијата. Тогаш е Ньена. И таму знаеш како. Сите ние по музиката сите, таму завршиме. Сите музичари така се снаоѓаат, дури и оние поедноставни што се, но добро, таму требало да се
забава од војската и така натаму, а во домот на армијата имало и други посетители. Тој Мирсет... Цивили, цивили. Да. Така, гости од сите категории. А ова Мирсет, сега ќе го спомнам кратко, еден викенд га љупче што добив една плоча најнова од групата Тото. Што збориш би ти? Ова е 81-ва. Мојата најомилена група. Боже. Кој е Тото, бе, викаме? Дај да чујеме. Што ќе чујеме? Појќе да не свириме му, бе, на музика. Ни јас, ни ти. Ке му да се кажи, бе. После ова што слушнах га сега, тоа Африка, тој исто кој нас любеше многу музика. Росана се тогаш хитови. После неколку повеќе албуми направија, но добро. Тото. Што Тото имам 30 албуми дома, драгчеја. Сите. А за тој прегеска прескокнавме што го бараше Верица, пејачот. Кој и тој ќе дознавам јас после некое време дека се вика Куртис Мајфилд. Тој човек пеет цел живот полуфалцет, фалцет. И што друг глас не пушта. Јас одма во Копенхаген, една продавница, друга нема. Нема од него ништо. Немат од него ништо. Каталог нема ништо. Ај. И на едно патување за Дизелдорф со Верица, јасно, морам да го најдам тој, на Верица не сме ништо да ја фали. Сериозно кажу, посебно музика. И го наоѓам во една продавница, дракче, нареден вака. Се шо е од него, 23 цединја. Давај. Сите ги зема, зар? Сите, поред. Давај. Толку. Марки се уште тогаш ми се чини. Да, марки се. Добро. Толку марки битешен, болешен. И не и кажувам јас на Листерска. Се враќаме ко Копенхаген, легнуваме, ама пред да легниме јас ги редам тие 23 комада во дневната на тоа масичката и стануваме са бајле, кафе и сите тие ритуали. И вак, Лјупчо, е, не си здрав, едно, доволно беше две. А, Листерска. Така да, ова ми се вратив, со што е многу интересно, и е неги дома 23 комада. Сега тие се и компилацијски. Аха. И кај што имат песни на повеќе цединја, истата, и не е важно. Важно, јас сум бил многу горд, сите да имам. Е, 8 март да е. Е, со, 8 март, што да го спомниме 8 март? Не викам, ко 8 марта и беше па и ги даде по тоа. Па тоа често сме го правили, јас верувам и ти дека си го правил тоа, 8 марта. Па добро, ја плочи не сум давал, искрено. Плочи не сум давал. Плочи, добро. Ама цвеке да има. Цвеке најо. Со цвекиња, ман веке. Се враќаме во Подгорица? Многу трошкови со цвекиња, да. Е, сега, тој излучаме, а плочава му една, уше една ќе нарачаме. Мирца твеја. И уште една ми нарача мене, додека бе војска. Ете, тоа е интересно. Па доаѓа, после овие се почетоците. Кај што јас малку бегам преку тој телот, да не речам преку жицата, телот. И одам кај Мирса, слушаме музика, мајка му. Јадење ќе ни направи светско убавина. Значи не сум уште во домот на армија оде. Добро. И сега војската си течи, па ќе дојдеа и Верче доаѓаше неколку пати со Кут Орце Николов или Кочораци, не е важно. Може, да. Доаѓа таму и тетка Васка Илиева и Јонче Христовски. Тоа размена некоја се правеше и Лјупчо Донив, Сонив и така натаму. Так. Што значи војската... Таму се запозна со Верица? Не. Верица во Ресен се запознава на Атракција. Во Ресен ја барам, ја сакав убави нешта да правам за Ресен. Од секогаш. Значи сум ја донесол брена кој беше најпопуларна. Да, спомнам на нашите гледачи дека Лјупчо има многу менеджерско искуство. Така, зато... уште во тие времења години, но ја секогаш морам да кажам дека позади мене беше фирма гигант Преспатекс. Јас не разговарав со некои занесувачки полувистини и комбинации и така натаму, туку договор, уште тогаш. Абсолютно. Ого, Рака Джакич, тра, еве ти ја лепа брена, ако платиш, нема проблем. Тој ден денеска е така, и покри тие диви некои комбинацији,
Значи сум носел. Кого сме се донел во Ресен? Најпознатите, најпопуларнишо, Сузана Манчич, Билјана Ристич, Алма Екмечич, Цуне Гојковиќ, покојниот Цуне, да. Цуне има често годне сам и дома да му пеет на мајка ми и татко ми, кафу ми драга. Аве, Среќко, шо сега сега? Мојот татко Среќко. Добро. Значи, зато те вика тебе Лјупчо Среќко. Така, по татко ми. Па сега синот мој го вика Среќко Лјупчо. Што ќе вика Среќко? Ама синот имат еден друг Лјупчо, така да ние ја држиме традицијата, дракче во комбинација. Тој еден Лјупчо имат во Ресен и тој е несалам. Несалам, како што треба, убаво, вкусно, но живо, дете, но убавина. Лјупчо, здраво, несалам. Еднаш ми рече, појке да не ми велиш така, зашто тој е малечко. И сега не му е јасно што значи тоа не салам, него го асоцираат на нешто неубаво, негативно. Да, мало. Ама кој ќе порасни ќе му кажи дедо Лјупчо како? Да, да. Така да и Цуне е тука, па и Верица така доаѓа. Значи Верица Ристевска едно лето ја сакам да ја донесам најдобар пејач наш, најпопуларен и така натаму да пеет во Отешево. Тогаш се отвара автокампот Крани. Е, сега таму се договараме, ние доаѓат и не се разделуваме повеќе. Ти си песна што ке трае, долго, долго после раз. Дури небо нека знае, колку љубев јас. Ти си песна што ке трае, и штом за ден умре глас. Сега секој нека знае, колку љубев јас. Од нашата дружба, еве, 40 години уште малку и тоа е добро. Затоа што ние кога бевме по турнеи по СССР, по Австралија, ти не беше жив ништо. Но па тогаш се раѓа веќе во Пелени, да. Да. Потоа дојде Лјупчето. Да. Е, тогаш јас сум во Холандија. Јас не требеше да одам, дракче, ага. Кога веќе ме гибаш кај што е малу поопасно. Јас немав ниту можност, ниту потреба да одам Холандија, Русија и Франција. И Англија. Германија, тие сите доаѓа во Отешево. Е, така е. А? Така е. Последното лето кој ќе дојде е список. Таа плоча, ќе ми донесе и така натам. Значи, и не заборава. Бог да чува тоа, љубов на прв поглед, како заборава е нешто тие. Да. И таквите работи, значи, јас сум од 81-ва со Ристевска. А, сеја, која сме кај Ристевска. Мојата драга колешка, како што кажа, минатава емисија. Што и заедно бевме во Средно. И турнеи имате заедно? Турнеи имаме многу заедно, од Австралија, со месеци, Македонија, со месеци, што трајале, со месеци, да. XU, со Тетек, со Модни Реви. Модни Реви, Тетек, цела Југославија, Крш. Цела Југославија. Точно. СССР, 2,5, колку 3 месеци бевме. 3 месеци, верче била 3 пати таму. Да. Едно со Стенка Ковачичек. И така натаму. Ти беше со група Македонија која беа, да, после беше и со други. Со Чолич, со Боба Стефанович, да, со така. Српски група. Да, да, нема врска тоа. Да. Сакам да кажам... Како слаб басиста те викаа таму. Да, слаб басиста и кај... Се поднаучим. Ајде, нешто нека бучи таму. Така, басиста, ти си басиста еден од најдобрите. Фала ти. За мене. Фала ти. Од најдобрите во оваа земјичка наша. Свадбата каде беше? Свадбата во Тешево се подразбира, свадба убава. Во Југославија или во... Во Југославија. Во Југославија, тогаш нема Европа уште. А, уште не. Одочна се прави, да. Свадбата 81-ва. Таму сме облечени во една бела кожа. Јас имам панталони и елек. Субава кошула. Верче е во фустан, зашто е 6-8 месец, така нешто. Времена, и една убава паларија, тоа сето го прави Гоце Делчев, кожара, тогаш. И така и настапуваме и на Опатија, со таа гардероба, на Опатија. Која песна пееме, беше? Пееме Здраво с Богом, Драга Ванија, Славе Димитров и компанија. Тоа беше втор нејзин настап на Опатија, предходно беше со Лета и Галебе? Не, појке пати, верче ти е... Кога беше Лета и Галебе? 78. 78. Да. Ти кој ќе е викниш, ке си разговара со Ристевска, но јас можам да напоменам дека 7-8 пати ти е на Опатија, Ристевска. Искрено не мислам дека толку пати. 7-8 пати. Прикинуј два пати и јас. Еднаш пееме на Славе Димитров песна, убава.
Е била така, која е трета, четврта таму. И една на Копров, Валентино, што се расправаше Копров со Хулио Иглезијас. Е, ова е, да. Аха. Така, таму текно е на тоа. Копров беше во право, тако ќе ја видиш исто. Песнава е испејана Валентино 84-та, а ова е снимат 87-ма, пример. Слушам. Хулио беше Хулио, пиле моје, знаете како? Така, адвокати, све по него стар. Хулио цар. Така. И таму сме јас, Копров и Кајопи, како придружни вокали. Mm-hmm. Листевска напред, Валентино Дамек. Така. Ние ја пратим од зади, онака, солидно, во Кајопи е роден пејач и така натам. Јас сум тука некаде, се трудам. Не любам да кажувам многу, други нека кажат. Ама во клуб на книжевници кој ќе влезеше Лјупчо во Белград и ка... Ево га, полако, седите мирно. Зајди, тие. Белград ја сакаа многу песната, Миле попио тан, Воле ми лежи. Воле ми лежи. Тому е химна на Белград, цел живот пије. На тие еснав поеми, тие луѓе кои не биле ништо, туку се труделе да бидат нешто. Ето, така би рекол јас, што значи упави на животот е со музика, музиката е света работа. По свадбата, да те вратам сега. Ако ти враќај ме, јас си шетам и така натаму. Добро. Како се случи да отидете за Данска? Ето е интересно што ти текна. И која година беше тоа? Тоа е, јас сонам сам прво, 86-та на крајот. И 7-ма, веќе јас сум стар човек. Не е значајно, тука се тие, 86-та, 7-ма. Одам како, јас тој период кога ја носам сиве познати пејачи, квалитетни во Тешево, јас сум вработен во Преспа Текст. Преспа Текст е мако текст, па Преспа Текст. Гиганти во тоа време се. Како Астиво, како Тетекс и така натам. Преспа Текст. Сега јас го убедувам директорот Живко, ќе одам Скандинавија. Зошто? Праеме ние овде вештачко крзно, ќе го нудам таму, ќе го продавам. Езеро имаме туристи, ќе носам. Као зато представник шо... нешто да видиш? Представник, да, со сите салтанати. Така одам јас, не на памет. И гитарата со мене, фала Богу, каде без гитара? Така. Шо Лјупчо би бил, тој без гитара. Но, тие се, тука ми е идејата да правам нешто за... Ајде и мојата држава, и мојот крај таму, и така натаму. И пев успешен во тие работи, но 87-8 додека најдов нешто, контакти и ТВ-ста се растуре работата. Се прима, да. И после, јас останав здрав, не се растурив, ја донесов и Верица и дечињата и таму сега сме стабилни, од ден на ден, што се велите од година во година, па почнуваме да работиме во амбасадата, Верче. Тоа прво беше културно-информативен центар, обично така, па прераснува во амбасада. Да. И јас отворам агенција за авионски карти. И сега сето тоа си го работи мене, ама јас сум многу, ќе се сложи со мене, богат со гитарата, пиле моја. Гитарата. Малку, што да ја да ама, знаеш, не, ама навечер свирам јас. Турим у пепел ти на тоа авионски карти, не знам што имам јас, појма со авионски карти. Ама се учи тоа. Пишиш авионска карта, му земаш паричките так. На перон 4 и кој ќе дојдеше лето, дракше, дали Палер, дали Авио Импекс, дали на крајот МАТ, сите овие шалтери се празни, ќе дојд патни, ќе си чекират, ќе си замени. Јас седам 180 души стојат, ред чекаат, кој со вреки, кој со куфери 60, нема, а ти лажата се знае. Значи, само на нашиот излез, Терминалот за чекирање, каос. И тоа го преживеав, ама навечер одев да се релаксирам со музика, сум имал и тројка, една многу убава. Од таму, наши луѓе? Од Војводина беа овие двајца. Браќа, едниот армоника, еден на Примче, Јаника Балаш, човекот беше доктор на инструментот. И таму на насловна страна една се сликавме дори како серенада некоја направа приказка. Покрај морето, тој Њухавен, познатиот Њухавен, иначе е пристаниште. Њухавен, дојдете во пристаништето, да. Пазарите, Копенхаген, Коп, купи, и имати наше нешто, добро. Коп,
Копенхаген, коп, купи. Коп, купи, да. Шоп, Шопенхаун, Хавен, Хаун е пристаниште, купи, тоа е трговско место од цел живот. Не го забора јазикот. Од викензите, не, не, можда малко е испревртено, зашо малку го конверзација да, немам голема. Не го потребуваш тука, со кого? Со кого, со децата кои ќе се сретнат со некој други. Да, да се подсети, на тие се царој по јазиците. Да, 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 таму и уче, таму се школува. Што значи, и таа приказка на Копенхаген завршуват успешно, би рекол, си се враќаме дома. 15 години бевте? Мола? 15 години бевте? 15, да. Верица остана 15. И јас се водам 15, ама јас си дојдов поранко нешто. Јас се кад одам порано, припремам терен. Која година беше тоа во Скопје кога дојдовте? Две и... Втора, трета, така нека. Така? Да. И веднаш се сретнеш како испадна серијава да се сними, Љупчо главен лик во серијата. Да, серијата, па вако од... Погрешно време, хит. Од дружење, од дружење. Значи, јас сум тој кој во пето, шесто одделение ја спремил парите со тепувачка. Во основна школа. И од тогаш знам дека со тепувачка парите. Не само што го изглумив тоа со украдениот нож од дома, скриен, да се заколам на крајот. Кога тој вели, ах, јалан век, пусти пари од тепувачка сте вие, тој губива синот за куферчето со долари, како да е, ножот го кради фјазата да тоа го направам како што треба, шесто, пето, шесто одделение. Да, да. Значи, од тука почнуват мојата глума. Јас и сум сакал да студирам, но по-добро што не, затоа што најголемите великани во филмот и во драмата се нема факултет. И не треба да има. Наш Петре Прличко и да не зборувам за Холивуд и така натаму. Тие скаутите, Роберт Редфорд е најден на растоварање на куфери на брод. Ама мангупче некој, шарвират, па му даваат бакшиш, овој пуши цигарата, скаути ги, ела ваму ти. Кого фудбалот, кого спортот, кого музиката, без скаутите нема ништо. Абсолютно. Без скаутите можеш да останиш скот, ако немаш контакти со скаутите да те однесе таму кај што ти е местото, а не да правиш. Ти беше на некој кастинг за овај? На ништо. Значи, морам искрен да бидам, да не фолирам пред мојот народ, дека јас не знам што направам. Мене ми беше речено само од дружењето наше, на одредени луѓе тогаш, кои веројатно се разбирале од скаутите нешто. Дека, а мене овде ми е, глумата ми е овде. Копасо, чо ми е ту како. Добре, ти како се викаш? Амис. Амис или Рамис? Амис. Тоа од Запчињава, тоа рто не излегува. Амис се го слушам јас. Ајде, убаво да си пиеш. Ајде, чао, ајде, чао. За диабетичарите контролата на шекерот во крвта е особено важна. За нормални нивоа земете Диабекан. Тука е и Диаврон 600 за подобра циркулација во екстремитетите кај диабетичарите. Веќе со двојно количество на алфа липоична киселина збогатена со Б-комплекс. От Фортекс. Пролом вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Кейси Хоум, нов изложбен салон на Кале Керамика. Уникатни колекции и производи. Застапници на познати брендови од Шпанија и Турција. Модерни, квалитетни и практични. Гаранција на производите до 10 години. Ексклузивни попусти до 50%. Поволни услови за плаќање. Кейси Хоум, место за секој дом. Неверојатна наградна игра на Елит Кафе. 330 дена, 330 вредни награди. Погледни во кесичката и очекувај една од 110 телевизори, 110 микробранови, 110 велосипеди, термоси, електрични гезвиња и 5000 други награди. Епа, на здравје кафе со Елит Кафе. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата?
хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Пакувај се и уживај овој велик ден. Савана те носи со авион во Рим, Малта и Париз. Имаме и автобуски аранжмани до Јужна Италија, Букурешт, Венеција, Верона и Фиренца, Тиват, Прага и Виена. Затоа провери во Савана, резервирај и пакувај се за великденско патување. Синоним за репрезентативно угостителство. Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани. Кристална сала за свадбени свечености. И најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица. Пролом вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Скопје нема мајстор, нема молер, каков што си ти. Еј, браво! Зелено, ступот црвен, браво! Кремасто дзидот, браво! Браво за мајстор! Фала газда, ама не е до мене. Браво за браво! Газда, со ваква боја и пејачов може да фарва. А што ти е тебе бојава на устата? Ами не ли ми рече проба да пробам? Не пробувајте, верувајте, хромос светлост. Како да го крстам ова ваше доаѓање? Како изненадување, како грижа за вработените? Или пак ви требам јас, а? Никаде те нема кога најмногу си ми потребен. Живко, Живко, бродот тоне, а тебе дома ти шетаат јагниња, а? Е, бродот кога тоне, капетанот останува на бродот и се дави. Ага. А патниците кркаат јагнешко. Е, види, ако мислиш дека си патник, си се зезнал. Ке тонеш и ти со мене. Ама јас сум чист. Ке видиме. Насуво сум. Светнат. Впрочем, ова ќе го завршим утре на работа. А како утре? Веќе денеска е доцна, а не утре. А за доцна кај нас во Дупени, знаеш како има една поговорка? Викаат, како ќе си постелиш, така ќе си легнеш. Мирен сон, директоре. Беа ти реков на стартот, јас сум не салам. Значи, не салам од убавина. Од убавина не салам. Ке бива за многу. Искрено. Ма то се раѓа пиле златно, нема така, тука. Нема тука дума. Учени, нема. Делка е тој на факултетите учат вака раката вака. Која рака вака? Остави ме ти мене, ја знам како раката. Пример сега беа. Како беше рефренот на да ми дискуеш малку текне на песната што ми текне. Не ја слушам зашто ми е тажна. Вел, знам дека вели леле мајко што ме роди толку баксус што ќе фатам не ми оди што ќе фатам не се плоди. Многу јубав текстот, текстот е на... И че бе наши го големија? Да, почнам да се морам. Да ти дам било-бил? Во, молам? Било-бил, че ми сакаш? Не. Не бе, водичка, само пролом пијам јас, бре, народе. Не, да ти се врати паптењето. Било-бил, многу бави апчиња. Апчиња! Апчиња да ме извркат одома после. Не е битен, уствари текстот, да. И кажи ми, се гледаш... Не, битене! Борж од кога тогаш треба да се врати. И така на тоа, многу е добар текстот. Многу е добар. Е, вистинито. И приказката е во серијата вистинита. Колку епизоди имаш, се сеќаваш? 40. 4 маша. Да. За тогаш беше одлична, стварно одлична. И бројка. И гледаност. И гледаност имаше одлично. Разни улиците, како градчето Пејтон. Кај Сале Резиденс, не ли се снимаше? Се снимаше онде во твоја близина, во Куќана. Ама и кај Саше Резиденс, горе во клубот. Тоа беше кафаната шо има во Собате Боле, деме. Да. Во Президент. А онде, она паркинг што направи, онде кај Карши, после тебе кој ќе продолжиме на кај
Да, паркинг на два спрата што. Така, тука е на куќа имаше семено мртава, како живеалиште наше и така натаму. Тука се погодија и сите коцкицки. Убав кастинг за ова улога ми треба тој ова. Со кого све глумеше тогаш? Да, таму Силвија Стојановска ми е сопруга, Милица. Амерлисно Шики една керкичка. Маги друга керкичка. Па тука после се редат и Томе Витанов и Панчо Петрушевски ми е брат во серијата, Гоце Тодоровски, сите се тука во таа комбинација. Ке се сетат нашите гледачи сигурно, ако има скоро 20 години. Не, може некој да се сети па да ја пуштит, како зашо ја гледам, таа плови лажа со онај великан Гутовиќ, цар на царевите. После 15 години реприза шести пат. И пак ја гледана, нели? А шо да гледам? Можда ќе се сетат, емисијава која гледат, некој ќе им текне таму да ја репризираат, а е убава да се намали процентот на овие странски серии, како да ги наречеме тие, кои умствено го надградуваат нашиот човек да види, шо да види, драче, да види не човек. Ете, тоа би го рекол. Добро, кај нас старуваат се уште турските серии, мада и ти доби покана и до ден денеска ти ги слушам гласот некаде во... Ко, ја не можев јас да одбијам и заради некаква состојба моја. Добро, и финансиски е добро. И синхронизацијата е потешка од глумата. Секако се слава. Камериве се поставени, јас и разговарам со тебе, најнормално и ќе испадне двака убаво. Да. Зашто е искрено. Така. А там синхронизација е тешка, потешка многу од глумата. Да му го најдиш на... Јас сум се трудел да едно два пати најмалку да го надкренам тој што го читам, ликот. А не само читај вака и пријатно и здраво, па дикција, па акцент, па акцентска целост, па па не се вели тозбилен, се вели сериозен, па... И така начало, да. Што значи синхронизацијата... Јас сум ја правил за... Колку години веќе? Десетина години синхронизираш? Значи, синхронизацијата е за зачувување на мајчиниот јазик, дракче. Не е тоа шега. Ке прочитам, ке ми фрлат некој хонорар и пријатно. Срамно така, ако се однесуваш. Значи, јас сум имал сцена кај што читам, например, тажна сцена, синот му е убиен, и ме солзи ми течат, па како да не ми течат? Јас ако не го прочитам така, да. Како би било? Ама не мене, туку и тие што снимаа таму се бришат. Ага, брат. Добар си, Лупчо, си велам со умот јас. Значи, сакам да кажам, не се читат само тра-ла-ла и така натаму. Да влезиш во душата на актерот што го читаш, врате. Ти толку серии имаш синхронизирано? Многу. Ти текне на некој од нив или ти чисто доаѓаш и потоа? Еве, јас се присеќам одма на една хумористична, да не е тажна работава. Ага. На тие баклавалџи имаше една. Оу, да. Зет домазет. Да, зет домазет. И тој руше. Земете го кусурот, јас не можам да ви отчукам фискална сметка. Како тоа не можеш? Не можам, немам карти. Напиши казна. Зошто казна? Ние сме од управа за приходи, ќе ве казниме заради криење на данок. Левој вечер на тато да му кажеш дека сме отсекле дрво од шумата. Ме разбра? Добро си те, нема да му кажам. Ако дознае го... Отвори, отвори, отвори. Држи се те. Земи го копачот и тргнувај. Се, до дрво душата ќе ни се извади. Ајде, стави ги лопатата и копачот. Отзади го... А, така. Внимавај таму. Ајде, ајде. Помогни. Оп! Руше го читав тој, а шо ме има најде на мене, кај да одам, кај да ме ја. Што да правам со овие, сите ме бркаат мене. Ете, тоа е тоа. Или вака, ако треба, ако е некој мафијар, знаете како. Бахри Уман, тој имаше една серија, мојот син. Со... Детенце малечко, јас го читам мафијачот. И се не можам јас корушен да го читам мафијачот, или златото е сериозен човек кој... Сака да се спаси од мафијата, но мафијата не дава. И на синот му вели еднаш, синко, од тебе човек никогаш нема да биде. Да ти кажам, овака, слушајќи те, ти имаш и спикерски глас. Не си се опробал нек, не ти нуделе нешто. Е, сега шо да правам уште во животов, јас во... Абе, Лјупчо, сега шо, да читам вести, сакаш? Па не вести? Шо, да направам, еве, многу имаме вакви некои серијали...
na Vučić, na drugi, na treti, taj, što da radim? Ja treba da izmislim nešto. A ne sam raspoložen mnogo da izmislim. Čekam da odmaram nešto posledno vreme. Tako da, glasot moj, jednaš mi je rečeno, ama nepogrešno da me, da me da. Ne da, da. Ja ti garantiram da si na pazar i da si svrten i da prozboriš odmah i rečat ovo je ljubče. Što? Ama tako na pazar, ja mi se slučuje. Vi kad nego, bate žili, ja smo kompiri 3 kila. Da, ti si bate žili. Dajte mi 3 kila kompiri, mu jednom dupeni čovije, kompirive, dupenski. I to da tamo, bate žili, dobar den, dobar den. Znači, glasot, mene mi je rečeno od kompetentni luge, ne od mene, ni ti pogrešno da me razmeriš, ni našata publika. Na tender ne se dobiva. Sve sam kažem. Pa zato ti kažem, ama, se, a slušajte ti svega u momentu. Ama, ama što, što da smislam svega, što, što da napravim? Ako napravim taga, će go dotolčam narodom. Ako napravim nekoj humor, ne mi je narodot raspoložen za humor. Da. I tuka se, se parčosuvam, ja se ne znam... Što, ne znam, na koja strana? Ne znam koji pa da go hvatam. Tako da, stand-up. Ne mi treba tekst za stand-up, drakče. Sam. Ja sega pravim stand-up, ti možeš da odmaraš. Uši tretata epizoda, ako odlučim da snimim, ja ti napravim stand-up. Si. Znači, to se rađa, pile zlatni. Ti si roden za ova što go praješ, ama za vas... Epten. No. Sam roden. Epten sam roden. Epten si roden za vas. Znači, sakam da kažem, se rađa ljudjeto za profesijata i za... Bez talent, kaj mi odiš? Mnogo mi je krivo što ovo autobusat nemame mnogo vreme ovaka... Ja se višljam gitarata da ja zemam. Pojačalce ovaka pa da se svirime ja. Nešto malo... Ama će premene li četvrta, mora. Peta, šesta? Da, da, da. Zapišete vi je tamo koji konje za evidencija, tamo kaj septembri nekako. Pred Berbana je Volkata. E, to što nije ovo, prespa i beri me ja Volkata, sad i hrli me. I kako? Ostaje nemoj. Neko je prava cokovi, da. Eve se ja donira, kvalitetni. 50 tona mnogo me iznenadija, donira na siromašni, po bolnici, umno, zašto da skapuva jabolka. Slagam. A to je drug problem koji treba da im prodavati i tako na tako. Ljubčo, pri kraju smo na tvoja ta... Ja se nadam da je to vistina. Stora pored, da, vistina je. Dobra. Da gi pozdravime dečinjata i vnucite, pored, po stariot se vika... Simona je najvozrasna. Simona, se izvinom, Borezen, Simona koliko godina ima? Simona 12 veketera, dobro. Ljubčo, ne salamski od Ljubčo, bo koliko ima to je? Borezen, to se na sino deca, dobro. Na sino Sveten. A i Slanata Tanja, da je pozdravim jedno da... Sekako. Ta, čo, sekako, taj advokat, ja sič ne ljubev advokat i doma, mi se zakače doma advokat, drakče problemi ne vidim. Veli, tato ljube kafe, ne, blagodaram, aba, od tebe ništo. Aba, gi rešava. Advokat, da. Bojana je tuka, kerkata, Sogoce i ima jedan Dimitar. Dimitar je carite. Koliko ima? I to je nesalam kod dedomu. Ja se ga. Decata si lica. Ko je po karakter na dedomu? Ne. Od decava? Ne možem ništa da kažem. Se ušte? Ne. Nema da kažem nikoga što buđe kažem. Decata se svoji, si ličat na sebe i nemoj da glumite ludilo. Deteto je na babamu, na dedomu, na majkamu, na svoje si je deteto. I to će pokažite deden, pokažuva. Ima, normalno, ima, ušto se so malite se. Našite deca na Verica i moje to, dvete ne vlegova u umetnosti, ama to po priroda na nešto te skokalo jedno koleno. Aha. Verojatno neko ne sa vam će se pojaviti. Da i produžite roboti, zašto nije za serenadite koji spomna, pušte to na kraju, serenadite vo resen, se slučija svega pred jabolko berot, jedna serenada napravime. Serenada, na koja serenada беше во публика и тој Лјупчо мојот внук. И јас на моите ресенчани, меѓу другото, им реков вака, јас уводител и песни ресенски неколку испеавме и така натаму, многу баба вечер беше, за јаболко беро, значи. И му верам, од мене, јас имам 63456, не кажувам колку демек, уште 70-тина години нема да се спасите. Ела, дедо, ваму. И дојдете. Ова имат само 9 години. Уше 70 тука ќе е. Како се вика, што кажемо, Лјупчо Сречко. Лјупчо Сречко, да. И толку.
Ти благодарам што ме покана. Фала ти многу уште да ги поздравиме твоите другари на Джоко Хаджиевски, кажеш се дружите па стење, па рипче вамо тамо и кога ќе јадеме крапче, кажи. Да, крапче ќе јадеме прва... Прва прилика. Прва, кој ќе имаш ти луфта во работењево, сега ако сакаш можеш да закажиме, да го нарачаме крапот. Ти слободно нарача го. Да го ватат во преспа. Да, на моја сметка и ја бирам капана. Сметката не е важна, но некој ќе плати. Борџот мора да се плати 25. Така е, така. Пушти шпиле таа песна. Ја пуштиме таа песна. Љупче, фала ти многу. Благодарам и јас. А ќе се викнам и твојата ценета сопруга, мојата драга колешка. Тоа е друга институција, договорај се. Друга институција, така е школски, така е семејната. Ниска по други работи и така натаму. Така е, така. Тоа е ваша работа. Ќе се ги кажеме ние нашите работи која тета песна. Е, сега кога сме кај Ристевска, ако те упатит кај менаџерот, ќе имаш проблеми. Епа сега нешто ако мора. Не верувам. Пак ќе те спомнеме у некој контекст. Знам, ама не верувам така со тебе да кажи. Да? Менаџерот. И Весна ни е тука и Пеќа Таназовски, големец на големите, најубав човек на планетава Земја. Драги мои, Љупчо Ангеловски, Љупчо Свечко беше тоа. Се гледаме. Чао, чао. Повидување. Ова да се мачкаш и пилето да ти перале на завајле. Многу ти благодарам. Аме не си заборајал, бе. И брат си повеќе да го сакаш. Повеќе? Ај, дај гитарата. Аме, братче, бе, многу те любам, бе. Аме. Да, вино, вино, црве. Очите ти на солзени море устето ти Yeah.